Почитувани медиуми, почитувани граѓани, почитувани млади луѓе. Во изминатите три години сведоци сме на деструктивните и погубни политики од страна на СДСМ и Зоран Заев. За три години гледаме како оваа ненародна власт ја урнисува државата на секое поле. Од обезличување на националниот идентитет и распродавање на македонската историја и име, преку заробување на правосудниот систем, потценување на македонскиот земјоделец, урнисување на спортот, културата, образованието, здравството и сѐ она кое што го засега секој млад човек во Република Македонија, но исто така и во општина Кавадарци. ВМРО-ДПМНЕ докажа дека знае да работи. Во Кавадарци невработеност скоро и да нема. Тоа е заслуга на политиките на ВМРО-ДПМНЕ. Сите сме сведоци на Драјхсермајер, кој во Кавадарци и Тиквешкиот регион вработуваат повеќе од 5000 луѓе, од кои голем број се млади луѓе. Со оваа инвестиција започна процес на стагнација, на иселување на младите од Кавадарци. Но после три години, младите од Кавадарци повторно се охрабрени да го напуштат својот роден крај, само затоа што се заложници на погубните политики на СДСМ. Младите се тотално разочарани од Зоран Заев и СДСМ. Разочарани се само затоа што државата ја претворија во тоталитарен и хибриден режим. Исто така, разочарани се затоа што не функционира правниот систем. Разочарани се затоа што стипендии за школување добиваат само и само децата на високите функционери од власта. Разочарани се затоа што ветуваа студентски град, а нема ни С од студентски град. Разочарани се младите затоа што за три години од буџетот се скратени 29 милиони евра за образование. Разочарани се затоа што ниеден македонски универзитет нема на шангајската листа во првите 1000. Почитувани, има уште безброј факти и аргументи за погубните политики од оваа ненародна власт на чело со Зоран Заев. Затоа сакам да му порачам дека младите луѓе ги препознаа погубните политики во овие три години и цврсто се решени истите да ги казнат. На 12 април доаѓа обновата на Македонија, која ветува дека младите луѓе ќе бидат приоритет на идната влада која ќе ја формира ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски. За крај, ќе порачам, СДСМ и Зоран Заев никогаш повеќе. Ви благодарам.